Почитувани, нема поголема инвестиција во иднината на државата од реализација на крупни инфраструктурни проекти кои ќе придонесат да се подобри квалитетот на животот на граѓаните и да се унапредат условите за развој на конкретни стопански гранки. Браната Конско во Гевгелија е конкретен пример дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е партија посветена на развојот и на градењето на просперитетна иднина. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го започна и целосно го реализираше најголемиот инфраструктурен проект во Гевгелискиот регион во последните 50 години, вреден над 40 милиони евра. Со новата акумулација на браната Конско се обезбедува вода за наводнување на околу 8000 хектари во целото Гевгелиско поле. Дополнително, со гордост најавуваме реализација на системи за наводнување на четири брани, со кои ќе се обезбедат дополнителни услови за интензивно и конкурентно земјоделско производство во вкупно осум општини. Ова е најголемата инвестиција во сегментот водоснабдување од осамостојувањето на државата. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија покажа и докажа дека наш приоритет се крупни инфраструктурни проекти кои се инвестиција во иднината, а не ефтин барок кој е враќање во минатото. Скапите гипсани фасади на ДПМНЕ мора да останат во минатото. На граѓаните не им е потребна ефтина реприза од најкриминалното владеење во историјата на Македонија. Затоа, на претстојните избори ќе го поддржат Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и политиката на инвестирање во брани, патишта и капитални проекти за рамномерен регионален развој и подобар живот за сите. Благодарам.